Да. Имате стар фрижидер. Добро. А телевизор имате? И телевизор имате. Дали имате компјутер, iPad? iPad, а нема тај. Не се троши iPad. Да, имате обичен Android таблет. Да. Не фрлај стари фрижидери, стари телевизори, стари телефони. Не фрлај каде што ќе ти текне. Сорти го овој број и луѓето ќе дојдат пред врата да го соберат твојот електронски отпад.